Да, точно. Струмица, како општинска организација на Црвениот крст на општина Струмица, организира акција со тоа што сите хумани луѓе од градот може да дојдат на двата штанда кои се поставени на две локации во Струмица, тоест едниот штанд кој е на Здравец тројката, на улица Ленинова, и другиот штанд кој се наоѓа на булевардот блиску до Тинекс маркетот. Така, значи, сите хумани луѓе кои се во можност може да дојдат и да остават, нели, средства со тоа што може да помогнеме на, како што кажавте, ранливата категорија на луѓе, лицата што им треба помош. Така и исто така има и друга алтернатива, со тоа што луѓето може да купат некоја храна, најчесто макарони, нешто така, нешто конзервирано, што може да трае подолг временски период, тоест нерасиплива храна. Со тоа што таа храна ние ја правиме во ланч пакети, ја пакуваме и истата ја даваме на луѓето што стварно им треба помош. Така да сите хумани луѓе ги очекуваме на овие штандови. Штандовите се до 5 саатот отворени, а како што и рековте, може у секој момент да дојдат и во просториите на Црвениот крст на општина Струмица и да донираат тоа што сакаат. Храна или облека. Има ли потреба, вие сте на терен, бидејќи одите и по оние ранливи категории, има ли потреба, лица на кои што им е потребна храна? Да, тоа може стварно да го кажеме дека на одредени луѓе, сега, нели, не ги кажуваме кои се, сепак треба да си има интима за тоа, стварно имаат потреба од храна, а покрај храна и облека и пари. И се трудиме што повеќе да побудиме моралот кај луѓето да може да донираат за стварно и тие да си го поминат животот среќен, со други зборови, како би рекле. Вклучително и денешното, но и оние претходни акции, струмичани хумани ли луѓе се, донираат ли? Можеме да се пофалиме како струмичани дека стварно работи таа морална жица кај нас, дека стварно има луѓе добри кои уште помагаат и се надевам дека ќе има и во иднина.